Вечерва во 21 и 20. Јас сум роднина на Умит Короглу. Како е, докторе? За жал во бесознание, доживеал тешка травма од силниот удар во главата, така да го ставивме на интензивна. Инджи, да ти кажам нешто. Не треба да си играме со струја, добро? Виде колку е опасно. Добро, дада Елев. Како да ти кажам за тоа што го дознав? Како ќе те уверам? Очекувајте ја новата епизода од најновата сезона на Елив и продолжете да ја следите вистинската животна приказна на малото девојченце кое сите го засакавме. Елив, вечерва во 21 и 20.